ЈСП Скопје како обштествено одговорна компанија се реши на еден ваков чекор, каде што преку јавен повик и повикавме сите млади луѓе кои што нели имаат иновативни идеи и компанији секако да учествуваат во нови повик, каде што нели целта беше да се изработи софтвер за оптимизација на возните редови. Секако целта е да се избегнат гужвите, со тоа да понудиме подобра услуга за граѓаните, што не е крајната цел, подобар транспорт во градот Скопје. Идејата е да се имплементира решение кое што ќе овозможи оптимизација на патниците, соодветно ги вклучува лојалти програма која што ќе им овозможи бенефит на корисниците, а нормално ќе даде и бенефит за ЈСП, со соодветни податоци кои што тие ќе можат да ги искористат во рамки на едното одлучување. Тоа паметна автобуска постојка ќе вклучува фотоволтаични системи, значи излез за полнење на мобилните уреди, потоа ќе има зелен зид кој што ќе генерира колку толку свеж воздух, или ќе има wireless internet access point, ќе има паметни дисплеи преку кои што корисниците на ЈСП ќе може побрзо да ги добиваат податоците кои што веќе се до некаде достапни на самата страница на ЈСП.